Југо 1, Скала 101. Дали цигарите претставуваат проблем при вежбањето? Југо, не мора да вежбаш, цигарите секако ќе ти претставуваат проблем, но кога се работи еве за вежбање, ако сметаш дека твојата добра навика, тоа што вежбаш, ќе компензираш со пушењето на цигари, многу се лажеш. Значи, дури може да биде и поопасно, затоа што пушачите и луѓето кои што пострастствено малку се во љубов со цигарите, имаат момент кај што нивната крв се згуснува поради материите кои што, отровните материи кои што ги земаат преку цигарите, и притоа протокот на крв не може да се обавува толку брзо како што се обавува при непушење. Од друга страна, пушењето цигари ги стврднуваат и ја намалуваат еластичноста на крвните садови, со тоа дополнително се отежнува протокот на крв, а што е многу потребно и важно кога можеби човек е физички активен. Протокот на крв овозможува доволно кислород и доволно хранливи материи за да се снабдува телото со енергија и да можеш да го издржиш тренингот, така да дефинитивно не е во ред. И од друга страна, штети затоа што пушењето на цигари и се поврзува со придонесувањето на намалено лачење на тестостерон, хормон кој што исто така е важен за развивањето на мускулна маса, особено кај нас мажите. Така да, дефинитивно, мислам, не треба други факти и други зборови да употребуваме, за да ти е јасно и да си свесен дека цигарите и без да вежбаш секако се штетни, а и во случајови кога вежбаш се можеби и уште повеќе.